Како што знаете, почитувани фолк пријатели, речиси во секое издание на музичката емисија Мега Фолк имам по еден гостин од македонската фолк естрада. На мое особено задоволство, а верувам и на ваше, по втор пат веќе во Мега Фолк го имам Дамјан Стојановски. Дамјан, добре дојде во Мега Фолк и убаво е што повторно е твоето гостување со еден убав повод. Здраво, добро најдов. Поздрав до сите гледачи на Мега Фолк. Дамјан, како што кажав, твоето гостување и овој пат со еден убав повод. Од кога последен пат беше гостин во нашата емисија, се случија и многу други работи секако позитивни во твојата кариера. Меѓутоа, она што е најсвежо сега и за што ете на почеток ќе позборуваме е снимањето на еден навистина солиден и добар видеозапис, еден спот за онаа песна која што последна ја имаш снимено. Станува збор за песната "Тешко мина, докторе", една народна песна, ќе ни кажеш нешто повеќе и за неа, меѓутоа еве на почеток може токму околу спотот, каде го снимаше, со кого го снимаше и колку си задоволен од самиот спот. Вака, спотот за "Тешко мина, докторе" е сниман во манастирот Света Недела во село Оровник во близината на Охрид. Спотот се сними многу брзо. Значи, спотот беше снимен во еден ден. Учествува, моите колеги со инструменти, исто така имаше и статисти кои што беа дел од спотот. Јас сум многу задоволен како се изработи спотот, како излезе. Амбиентот во тој манастир е прекрасен, прекрасна природа. Би препорачал секој да појде таму и да се увери. Така, споменав дека песната е изворна, народна песна. Она што е исто така карактеристично потекнува од Пиринскиот дел на Македонија. Како дојде еве до таа песна? Мислам дека си прв македонски фолк пејач кој што ја испеа таа песна овде во Македонија. Да, прв сум. Таа песна ја дознав за таа песна преку еден мој пријател од Пиринска Македонија, од Сандански, кој што ми ја кажа таа песна. Јас слушнав и многу, уште на прво слушање многу ми се бендиса, ја преслушав ми со братучет ми Златко, решивме да направи аранжман и да ја снимиме. Песната е од Пиринскиот дел на Македонија и како што гледам е многу прифатена и овде. Така, нашите гледачи ќе имаат можност токму во ова издание на емисијата Мега Фолк да го погледнат твојот видеозапис за оваа песна, а оваа песна ќе ја понудиме ние и како предлог на нашата Мега Фолк топ листа. Она што сакам да те прашам следно е, во меѓувреме, сними и други песни. Песната "Попадна магла", така, предходно "Пукна пушка, мила мамо, Ивана", па потоа дуетот со твојот татко Војо Стојановски, песната "Виножито". Што да очекуваме еве во времето што следува? Значи, сигурно дека планираш да доснимиш уште неколку песни, дали може да очекуваме токму оваа година и твој прв музички албум? Вака, имам спремни песни, меѓу кои имам и песна која што е примена на Фолк фестивал Ландово, кој што за жал претходната година не се одржа, требаше да настапам уште тогаш, но ете сега има најави дека ќе се одржи на есен, мислам во септември. Песната од Миле Барбаровски, наш истакнат композитор, таа е со патриотска тематика, но во меѓувреме планирам летово да излезам и со една, па да речам, свадбарска песна. Имам и уште една така малце во побрз ритам. А за CD не се исклучува и тоа да имам и до крајот на годината и албум. Така, го спомена Валандовскиот фестивал. Мислам дека една убава прилика е самото представување на нашите македонски фестивали. Да те очекуваме ли можеби и на некој друг фестивал? Го имаме тука Охридскиот фестивал, потоа Роса Фест и другите фестивали кои што се во нашата земја.
Да, секако сум во план да излезам и на уште некој фестивал. Не сум уште определен на кој. Знаете, Фолкфест Валандово би ми било посебно мило, бидејќи се настапува во живо, пеењето е во живо, свирењето е во живо и е најстариот фестивал во Македонија. Дамјан, заборавивме да ја спомнеме и песната Ај со Господ напред во иднината, една патриотска песна со која ти победи на Гоце Фест фестивалот. Сакам да кажам дека овие песни што досега ги имаш испеано, навистина го содржат сето она македонско што може да го содржи една песна, почнувајќи од музиката, од текстот, од начинот на твојата интерпретација и се она што во целина ја отсликува македонската песна. Морам да споменам дека ти како наследник на фолк легендата Војо Стојановски, како негов син, имаш можеби ја имаш честа, меѓутоа и одговорноста да продолжиш да ја негуваш таа македонска фолк песна, токму како што твојот татко знаеше тоа да го прави. Прави ли тоа можеби да се чувствуваш навистина и горд, меѓутоа и да имаш една голема одговорност пред македонската публика? Секако дека сум горд за тоа. Исто така и одговорноста е голема, бидејќи сега мене не би ме личело јас да снимам некоја песна која што нема допирни точки со македонската народна песна која што, значи да, јас би снимил песна можеби со некој помодерен аранжман, но мелодијата, тематиката, основата на песната секогаш мора да биде македонската народна музика. Пред неколку недели во Скопје свој солистички концерт одржа маестро Милан Завков. Настапи таму, чинам, со две преубави македонски песни кои што ги исполни твојот татко, тоа беа Нема друга Македонија и Суводолица. Сигурно беше голема честа да бидеш дел од тој концерт, токму кај еден наш автор кој што остави и се уште твори и има оставено голем белег на македонската фолк сцена. Секако дека честа беше голема, пред се да се застане пред толку голема публика и плюс на таков настан од таков човек кој што како што и кажа и ти има оставено голем белег во македонската музика. Ги испеа песните Суводолица и за крај така и заврши концертот да испеа песната Нема друга Македонија. Исто така имав сега неодамна имав и настап исто така во македонската опера и балет, но во еден друг жанр на музика. Излегов со соло песна на Македонската свечена академија по повод 68 години Универзитетот Свети Кирил и Методи, каде што настапив со симфонискиот оркестар од Музичката академија во Скопје, пред голема публика, пред ректоратот и исто и тоа ми беше голема чест која што. Така, да споменеме дека ти си професионален музичар, не само што го имаш талентот за пеење, туку и си музички образован, си на студии на Факултетот за музичка уметност во Скопје. Дамјан, знам дека уживаш кога ги пееш македонските песни, тоа во живо. Здравје Боже, во некој од нашите наредни изданија, можеби ако ја промениме малку и формата на оваа емисија, ќе имаме можност да проследиме и како пееш во живо со твојот бенд, со твојот оркестар. До таа прилика ќе ти посакам многу успех понатаму во музичката кариера, да бележиш многу успеси, да снимиш многу песни и да продолжиш секаде каде што ќе стигнеш да ја промовираш македонската песна, бидејќи на тој начин сме обстојале ние како македонци векови наназад и верувам дека токму македонската песна, нашите македонски традиции ќе бидат тие кои што повторно ќе не носат напред во иднината. Така и ти благодарам, Ране. Ми беше чест. Се надам дека повторно ќе се видиме.